Во недела ќе се одржи првиот турнир на Билијард клубот Штип за 2026 година. Интересот е многу поголем во однос на минатата година. Како што вели Кире Донев од Билијард клубот Штип за M-Net телевизија, подготовките за првиот турнир за 2026 година течат во најдобар ред, а се очекува повеќе од 10 часа игра. Подготовките течат перфектно за 2026, значи работиме со полна парија, да кажам. Интересираноста е многу поголема од ланската година. Еве, сега имаме оваа недела прв турнир во Штип, каде што веќе сите места се пополнети и тоа не многу радува што оваа година, да кажам, стварно има многу поголема заинтересираност. Сега имаме, нели, една билијард маса, се очекува пак да биде играта околу 12 до 13 часа. Стартуваме во недела во 9 сабајле, па се до завршувањето на турнирот, али еве, сигурно ќе биде пак 2-13 часа игра. Клубот останува посветен и со настап на државното првенство, но штипени ќе учествуваат и на меѓународни турнири, а интересот за овој спорт во Штип е сѐ поголем, а клубот бележи нови членови. Како што вели Донев, размислуваат клубот да се пресели во поголеми простории, каде би имале можност за повеќе маси, а притоа истакна и поддршката која ја добиваат од општината и градоначалникот Иван Јорданов. Секако тоа, значи, овде за државно првенство остануваме секако да го играме во Скопје. Планираме да идеме и на Балканско, па еве, се прават планови да се оствари и тоа. Значи, интересот е зголемен оваа година многу повеќе, значи имаме нови членови, што тоа не многу радува. И еве, веќе со колегата Љупче Козарев работиме, значи, на некоја идеја за отварање на поголемо место со поголеми маси, значи, исто голема благодарност до општината и до градоначалникот Иван Јорданов, значи, тие се сега вклучени во нашиот проект и се надеваме дека овој проект ќе порасне во нешто поголемо оваа година. За дамите реално уште нема заинтересираност, али еве, пак ќе кажеме, значи, овој спорт не гледа граници за години, не гледа граници за пол, така да секој што е заинтересиран може слободно да не контактира, да дојде, значи, ќе биде пречекан како што треба, објаснето ќе му биде сѐ, значи, секој што е заинтересиран може слободно да учествува во сѐ. Билијард клубот Штип е првиот професионален клуб за овој спорт во градот, кој со работа започна пред нешто повеќе од една година. Интересот е голем, членовите во клубот се зголемуваат, а веќе се размислува и за поголеми простории со повеќе маси, бидејќи постоечките простории веќе стануваат мали. Дефинитивно, Штип е град на спортот.